Денеска православната црква ги празнува Светата великомаченичка Марина и преподобниот Леонид Устнедумиски. Светата маченичка Марина. Родум е од Антиохија Писидиска од незнабожечки родители. Дури во својата 12-та година Марина слушнала за Господа Исуса Христа како се овоплотил од пречистата дева, како направил многу чуда, примил крсна смрт и славно воскреснал. Нејзиното младо срце се разгорело со љубов кон Господа и се заветила дека никогаш нема да се мажи. И уште сакала со сета душа да пострада за Христа и да се крсти во крвта на мачеништвото. Нејзиниот татко ја намразил поради нејзината вера и не ја сметал за ќерка. Царскиот намесник, Олимвари, дознавајќи од Марина дека таа е христијанка, посакал од неа прво да му биде жена. Кога Марина го одбила тоа, тој наредил да им се поклони на идолите, на што светата Марина одговорила: нема да се поклонам ниту да им принесам жртви на бездушните и мртви идоли, кои ниту самите себе се познаваат, ниту пак знаат дали ние ги чествуваме или ги безчестиме. Не им ја давам на нив онаа чест што му припаѓа само на мојот Создател. Тогаш Олимври ја ставил на тешки маки, па целата изранувана и крвава ја фрлил во самица. Во самицата Марина се молела на Бога. По молитвата и се јавил прв ѓаволот во вид на страшна змија, која зинала да ја голтне главата на Марина. Но кога таа се прекрстила, змијата се распрснала и исчезнала. Тогаш ја опфатила небесна светлина и нејзи се присторило дека исчезнале ѕидовите на самицата заедно со покривот. И се појавил крст, блескав и висок, а на врвот на крстот бела гулабица, од која дошол глас: Радувај се, Марино, разумна гулабице Христова, ќерко на вишниот Сион, оти дојде денот на твојата веселба. И Марина била исцелена со силата Божја од сите рани и од сите болки. Безумниот судија ја мачел вториот ден во оган и во вода, но Марина се претрпела како во туѓо тело. Најпосле ја осудил на погубување со меч. Пред самата смрт и се јавил Господ Исус со ангели. Била обезглавена во времето на царот Диоклецијан, но со душата и со силата останала во животот на небесата и на земјата. Една рака на светата Марина се наоѓа во манастирот Ватопет во Света Гора. Во Албанија пак на планината Ланга на Дохридското езеро се наоѓа манастир посветен на светата Марина со еден дел од нејзините чудотворни мошти. Многубројни чуда се случувале и се случуваат во овој манастир, за кои сведоци се не само христијаните, туку и муслиманите. Толку почитување имале турците кон оваа светиња, што никогаш не сакале да стават рака ниту врз светињата, ниту врз имотот на овој манастир. Едно време Турчин бил старател на овој манастир. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Преподобниот Леонид Уснедумиски. Овој руски светител уште од младоста се подвизувал во неколку манастири, во Солветскиот, во Мирошскиот и други. Најпосле основал свој манастир на реката Луза во Волгоградската губернија. Се подвизувал цврсто додека душата не му се исполнила со благодатната светлина и силата на Светиот Дух. Како голем светилник привлекол многумина кон подвижничкиот живот. Наречен е Уснедумиски, затоа што кога еднаш го каснала отровна змија, тој затоа не сакал да мисли ни да зборува и останал жив. Угодувајќи на Бога, се представил мирно на 17. јули 1653 година. Моштите негови почиваат во неговиот манастир. Достойно est Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују
te